Ако нема излезност во вториот круг од 40%, не е исполнет условот за успешни избори и во тој случај веднаш се распишуваат нови избори, односно председателот на Собранието треба да распише нови избори. На тие избори можат да учествуваат и кандидатите кои што сега учествувале, доколку бидат поддржани од своите поддржувачи, како што е сега случајот од група на избирачи или од 30 пратеници најмалку, или можат да бидат други кандидати. Значи, нема ограничувачки фактори во таа смисла, меѓутоа треба веднаш да се распишат и одржат избори.